Стихозбирка, збирка од петте книги поезија на поетесата и сликарка Роза Мојсуска синоќа беа промовирани во Домот на Арама. Штетеничката на Завод и музеј Бајна Банско вели дека пишува духовна поезија полна со љубов и верба. Јас претежно пишувам духовна поезија за мојот спасител Господ Исус Христос, затоа што он ми помогна, ми даде дар да цртам и да творам лични творби. Така, дали понатаму продолжуваш и дали во стихувана форма или може да очекуваме некој роман од тебе, розно друго дело? Би сакала роман да напишам нешто за мене, за мојот живот, како живеам, нели со посебни потреби, па се надевам дека ќе успеам, само со Божја сила. Книгата е во издание на библиотеката Благо Јанков Мучето од Струмица. Во неа се сместени 222 песни. Да се финансира книгата, стихозбирка, која е од големо значење за сите нас. Внатре се наоѓаат петте книги на Роза Мојсовска, нешто што е вредно да го имаме секој ние. Секоја песна е посебно, е прекрасна. Секоја прекрасна песма која се преповторува и значи дека понатаму ќе успееме, верувајки на сето она што е убаво, во кое што верува и Роза. Господ ја води, Господ ја водилка. Роза Мојсовска своите дела и сликите и поезијата ги пишува со четка и стапче во уста. До сега има отворено и повеќе изложби со своите слики.